Стојан Николов од штипското село Долани е најстариот сточар во регионот. Има полни 87 години и околу 300 овци за кои сам води грижа. Трлото го наследил од неговиот татко, а за него ќе се грижи сѐ додека го служи здравјето. Ја од кога сам се родил, сам стокар. Па имаме едно 300 овце овде, од Долани се. Имаме и земја. И земја работиме. Колку што работите? Па види, 7-8 гектари земја имаме. Освен Николов, во Долани живеат уште десетина жители. Сите тие, иако по десетина години помлади од него, одгледуваат само по некое грло добиток. Па стока сачуваме, козите и козни. Едно јаре. Порано? Понапред овци имаме. Овци чуваме, а сега немаме. За разлика од другите села во регионот, младите во Долани малку се враќаат. Добитокот е оставен на оние во поодминати години. Дедо Стојан аманетот од татко му и овците ги врти со последните сили. Кој ќе го одржува стадото откако тој ќе остане без сила, сѐ уште е отворено и неизвесно прашање.